Денеска во мултикултурниот центар во Кочани се одржа петата работилница која е дел од проектот Техничка подршка за подобрување на овозможувачката средина на граѓанските организации во Република Северна Македонија. Проектот се имплементираше во период од јуни 2023, а ќе заврши во март 2024 година. Денешната последна работилница беше на тема млади, младински активизам и иницијатива за поголемо вклучување на младите во формирањето на локално акционниот план. Денес се реализира петата работилница, која што е на тема млади, младинскиот активизам и иницијативе за поголемо вклучување на младите во донесувањето на одлуки на локално ниво. Ова ни е пета работилница со која што нели го заокружуваме овој процес на работилници, со која што понатака и следува изработка на пет акциски планови кои што ќе бидат дадени на Обштината и до Советот на Обштина Кочани за одобрување. На денешната работилница ќе се зборува и за културата на ромите, во која што нели ќе се кажат кои се проблемите и кои се можните начини или препораки од заедницата кои што исто така ќе влезат во локалниот акциски план. На оваа работилница, според првата точка, нели, која што ни беше млади, се зборуваше за проблемите со кои што се соочуваат младите од ромската заедница, кои се нивните приоритети, потреби кои што ги имаат, и исто така се дава и предлози за можни решенија на истите проблеми. Проектот Техничка подршка за подобрување на овозможувачката средина на граѓанските организации во Република Северна Македонија е финансиран од Европската Унија, спроведена од конзорциум и од меѓународниот корпоративен и јавен менеджмент.